Државната изборна комисија се подготвува за претстојните локални избори. Претседателот на Собранието Талат Џафери денеска истакна дека локалните избори ќе бидат распишани на 6 август, а истите треба да се одржат на 15 октомври. Државната изборна комисија минатиот месец донесе неколку подзаконски акти, правилник за измена на правилникот за начинот и постапката за решавање приговори, упатство за начинот и постапката за поднесување, прием и потврдување на кандидатските листи за локални избори, упатство за утврдување на личниот идентитет на гласачот, упатство за важечки и неважечки гласачки ливчиња. Може да кажам дека доколку се тече според предвидената динамика, очекувам на 6 август да ги распишам локалните избори, кои би се одржале на 15 октомври оваа година. Дополнително ве известувам дека пратениците ќе бидат на одмор, иако беше најавено од 4 август, сметам дека најсоодветно ќе биде од 8 август. Моја обврска уставна е во рок максимум 90 дена пред избори, односно во овој случај за локални избори минимум 70 дена пред денот на одржување на изборите треба да распишам избори. И во тој контекст моја обврска е минимумот да го обезбедам. Исто така Џафери најави дека за Илинден ќе се обрати во Крушево на Мечкинкамен, а истото не го смета за провокација. Системот на ротација на присуство на високи функционери државни во оваа година редот е на претседателот на Собранието да биде присутен во Крушево и во тој контекст сакам да најавам, односно да известам дека да, претседателот на Собранието Талат Џафери, според редоследот на нештата, ќе биде и ќе се обрати на 2 август по повод одбележувањето 2 август Илинденско востание во Република Македонија. Во однос на договорот за добрососедство со Бугарија, Џафери смета дека нема потреба од одржување на итна седница, што беше барање на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, но сепак ќе се консултира со пратеничките групи. Ние сме во координација сега во парламентот, а имајќи предвид дека договорот веќе и е објавен и сметам дека суштината, бар лично јас сметам дека суштината на итноста е надмината и е одмината и во тој контекст дополнителни консултации ќе направам со предлагачите, односно со пратеничката група која што поднела барање за итна седница по односно до прашање и доколку се смета дека би требало да се врши дебата, мислам дека, пак викам, лично мислам дека е одминато и надминато суштината на јавна на дебата по односното прашање, имајќи предвид дека содржината на договорот е јавно објавен. По одложувањето на локалните избори кои требаше да се одржат на пролет, со што на градоначалниците и советите им истекоа мандатите, локалните самоуправи продолжија да функционираат технички, само со тековни активности по донесените законски измени.